Продолжуваат засилените контроли на полицијата, но и многобројните прекршоци од страна на возачите. И во текот на вчерашниот ден најмногу казни се напишани за непрописно паркирање, двојно повеќе споредбено со казните за брзо возење. Во текот на вчерашниот ден, во поглед на засилените сообраќајни контроли за почитување на сообраќајните правила и прописи на патиштата низ државава, беа издадени 773 платни налози. Во рамки на веќе континуираниот актуелен статистички тренд по однос на сторените прекршоци, согласно Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, и натаму најбројни се случаите за непрописно паркирање, 225, потоа прекршоците по основ на движење со брзина поголема од дозволената, 120, а вчера е забележан и прилично висок број на прекршоци по однос на недавање првенство на минување, 51. Изречени се седум мерки за возење под дејство на алкохол, а прекршочни пријави заработиле и осум пешаци, стои во соопштението од полицијата. За неносење сигурносен појас изречени се 69 санкции, 42 мерки за користење мобилен телефон, а во 72 случаи откриени се возачи што управувале возила без возачки дозволи. Согласно Законот за возила од сообраќај се исклучени 21 нерегистрирано возило, како и седум технички неисправни возила. Од Министерството за внатрешни работи истакнуваат дека продолжуваат со засилените мерки и активности во поглед на сообраќајната безбедност, а континуирано се реализираат и превентивни активности низ сите сектори за внатрешни работи во насока на укажување и апелирање до сите учесници во сообраќајот за целосно почитување на сообраќајните правила и прописи.